Кој ја плаќа цената на војната и тероризмот е победничкиот говор на студентката Чарна Невзати на 26-та ораторска вечер Иво Пухан. Говор посветен на актуелните војни случувања во светот, жртвите, стремежот за мир. Таа ја доби и специјалната награда за најдобар сценски настап Бранко Ѓорчев. Да решиме да бидеме архитекти на мирот, бранители на единството и амбасадори на сочувството. Да се стремиме кон свет во кој емпатијата и диалогот триумфираат над непријателството. Заедно да изградиме нашата иднина врз темелите на разбирањето. Стремежот за светски мир да ни биде водилка на патот кон посветло, хармонично утре. Второто место го освои Лина Рангелова, студентка во прва година на правниот факултет со говорот на тема «Зошто не за уставните измени?». Извира ли нашиот устав од македонските граѓани или од меѓународната заедница и соседите? Дилемата сега или никогаш е многупати чуена и фаталистичка. Во 2005 уставниот договор пропадна. Ама Европската Унија остана и смисли Лисабонски договор. Затоа, само суверенот, граѓанинот може да го реши проблемот. Каде? На избори. Третото место го делеа Ведрана Петрова со говор на тема «Македонија го живее опусот на Горан Стефановски» и студентката Мерсине Деминова со говор на темата «Сплотени во различностите». Младите оратори говореа и на темите за тоа што и недостига на современата македонска држава, како и за капитализмот како крај на моралните вредности кај луѓето. Ораторската вечер е традиционална манифестација на правниот факултет Јустинијан I, што се спроведува како надпревар по говорништво. Во финалето настапија 8 говорници, студенти на различни факултети на универзитетот.